Добро вечер, 20 часот време за нов блок информации на К1 и ве што ќе гледате во Централниот дневник. Македонија се гасифицира. Ова е значајна и на долг рок многу исплатлива операција за граѓаните. Со зонското паркирање во Кавадарци ќе се стави крај на сообраќајниот хаос низ кавадаречките улици. Верес традиционално дел од маршрутата на Илинденскиот марш. Коњаниците ќе го веат из знамето на градот до својот пат кон Крушево. За 5% изголемени пензии ќе добијат пензионерите во октомври. Покачувањето на пензиите пред неколку месеци го најави лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Со ова зголемување бенефит имаат 300.000 пензионери во државата. Во октомври пензионерите ќе ги добијат пензиите зголемени за 5%. Покачувањето на пензиите пред неколку месеци го најави лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Паралелно со зголемувањето на пензиите, Груевски најави зголемување на социјалната помош. Минатата година, владата реши да поменат законските измени со кои на најзагрозените граѓани, приматели на социјалната помош, беше зголемена за 10%, а за оваа година се очекува ново зголемување од 5%. Покачувањето на пензиите и социјалната помош во земјава е во време во кое во повеќето земји има намалување на платите, пензиите, некаде и на социјалната парична помош, изјави Груевски. На 5 октомври минатата година, септемвринската пензија беше зголемена за 621 денар за секој пензионер во Република Македонија. Со ова зголемување бенефит имаат 300.000 пензионери во државата. Зголемувањето на пензиите е целосно внесено во буџетот за 2016 година. Средствата за ова зголемување се обезбедени и ќе бидат навреме исплатени. Во близина на Штип, акционерското друштво за вршење енергетски дејности Македонски енергетски ресурси Скопје денеска го одбележа завршувањето на изградбата на магистралниот гасовод делница Клечовце Штип. Изградбата на оваа делница е дел од проектот за изградба на националниот гасоводен систем во Република Македонија, еден од најзначајните национални проекти. Долгорочно, ова е многу исплатлива и значајна операција за граѓаните и Република Македонија, како и за енергетската стабилност во иднина. Денес одбележуваме успешно завршување на првата фаза од гасоводот, односно успешната изградба на првиот кракот Клечовце Штип. Купната должина на овој потек изнесува 61 км, а изградбата на овој капитален проект представува инвестиција од 75 милиони долари. Она што е уште позначајно, со изградбата на оваа делница се овозможува забрзано ширење на целата гасоводна мрежа низ сите поголеми места низ државата. Се радувам што ова се завршува. Ова е дел од нашиот план за гасификација на Македонија. Оваа траса од Клечовце до Штип веќе следниот месец ќе биде продолжена со траса која што ќе доаѓа од тука од Штип па до Кавадарци. А веќе во септември започнува продолжение од Кавадарци до Прилеп и Битола. И уште еден гасовод, исто така кој што започнува да се гради во септември, од Скопје кон Тетово и Гостива. Вкупната должина на овие гасоводи е околу 210 километри и ќе чинат околу 90 милиони евра. Така што станува збор за една сериозна операција која што долго време ја подготвувавме, а сега веќе се изведува за гасификација на Република Македонија, што ќе помогне многу за добивање на една енергетска сигурност на долг рок, намалување на цените, еколошка предност во однос на користење на други енергенси. Така што тоа е одлична работа, а плюс и додека се гради има голем ефект за градежните фирми.
Реконструкцијата на железничките станици во општина Чашка е во завршна фаза. Се обновува чекалната и тоалетите, но и просторот за работа на вработените. Паралелно се работи и на реконструкција на железничката станица во Богомила. Во завршна фаза се градежните работи за реконструкција на железничката станица во населба Чашка. Се обновува чекалната, тоалетите, но и просторот за работа на вработените. Железничката станица добива и нова фасада, која е енергетски ефикасна. Во цела инфраструктура, како што се патиштата, така и железничкиот превоз е многу важен за нашата општина, затоа што кога возот влегува на територија на нашата општина, некаде околу 1 час вози цел кога веќе излегува од нашата општина, значи тоа е 800 км квадратни се. Чашка е единствената општина на чија територија долж коридорот 10 се реконструираат 2 железнички станици. Паралелно се работи на реконструкција на станицата во село Богомила. Значи ние ќе имаме овде како општина 2 ново изградени железнички станици. Многу е важно тоа што и железничкиот превоз веќе има нови возови, условите се многу поубави и сето она што ни треба ние како општина и кое што го замислуваме и го реализираме, тоа е развивање на туризмот, останувањето на младите луѓе тука, но и доаѓање на нови жители. Истовремено со добивањето на нов лик на железничките станици, се работи на подобрување на инфраструктурата околу нив. Треба оние фини работи веќе да се дотераат, исто така самиот пристап се прави асфалтен пат до железничката станица и тука и во Богомила. И јас се надевам заедно со централната власт, која што многу ни помага во овие работи, бидејќи тоа е многу значајно. Централната власт се грижи за сите рурални општини и ќе направиме официјални отварања на едната и на другата железничка станица. Реконструкцијата на железничките станици во Чашка и Богомила е дел од големиот владин проект за реконструкција на 10 железнички станици долж коридорот 10 плюс железничката во Скопје. Средствата наменети за овој проект во висина од околу 2 милиони евра се добиени преку европските ИПА фондови и Европската комисија. Со зонското паркирање во Кавадарци ќе се стави крај на сообраќајниот хаос низ кавадаречките улици. Досега беа распишани 3 тендери на кои ниту еден приватен партнер не се пријави. Сега условите се разлабавени, зашто градоначалникот Александар Панов смета дека конечно ќе се јави приватен партнер. Со зонското паркирање во Кавадарци ќе се стави крај на сообраќајниот хаос низ кавадаречките улици. Во моментов кавадарчани користат бесплатен паркинг простор на катната гаража, која што со воведувањето на зонското паркирање, користењето на истата ќе се плаќа, зашто беше и првичната цел. Целта на овој проект е да се создаде ред во сообраќајот и сите да имаат еднаков пристап до паркиралиштата. Сите шпекулации од типот дека тоа е дадено на однапред измислена личност, значи веќе во градот се зборува дека го зел тој и тој, а не е ни распишан тендер. Значи тоа е, мислам, лага над лагите. Студијата која што е направена ги застапува максимално интересите и на граѓаните и на општина Кавадарци. Досега беа распишани 3 тендери на кои ниту еден приватен партнер не се јави. Според Панов, досега никој не се пријавил за тоа што било неисплатливо и било неопходно разлабавување на условите. Намалени услови не значи дека за тие услови ќе биде земено паркирањето, тоа значи дека тоа е основ за наддавање. Значи, ако јас или ако владата зборува дека продава 1 евро, тоа не значи дека ќе биде 1 евро. Ако некој се јави и понуди 2 евра, нешто ќе го купи за 2 евра. Ако некој се јави за 3 и за 3 и така натаму. Така што се работи за можност за наддавање, односно за аукција и сега досега немавме ниту еден интересент и покрај тоа што 4 или 5 компании, кога беше објавен тендерот минатите 3 пати, се јавуваше и подигаше тендерска документација, меѓутоа во секој бизнис се влегува со ЕСАП. Кога ќе го стават калемот, сигурно виделе дека тука нема многу чар и затоа не се нафатија да сега го работат. Опозицијата обвинуваше дека зонското паркирање ќе биде едно од најскапите во државата, но Панов смета дека со ниските цени нема да се воведе ред во паркирањето. Тој вели, од 10 денари до бесплатно нема многу разлика и со ниските цени нема да се промени ништо. Мислам дека цените не се скапи, значи за првиот час кој што е, значи од анализите во другите паркинг зони и градови кои што имат организирано паркирање, најмногу се паркира првиот час.
потоа се паркира вториот час, а веќе третиот и четвртиот час се за оние кои што на вистина имаат многу пари, кои што не им е битно дали ќе платат 30, 50, 100 или 150 денари, па и јас сум приврзаник кон тоа. Ако не му се проблем парите, нека платат 150 денари. Панов е дециден дека за зонското паркирање е потребен приватен партнер, а не јавно предпријатие. Со овој проект во централното градско јадро ќе се овозможи и порелаксирано движење на пешаците и возилата. Дваесет конјаници, поддржувачи на ликот и делото на славните илинденци, се дел од годинешниот илинденски марш. Синоќа Велес традиционално беше дел од нивната маршрута. Членот на Советот на општина Велес, Петре Саздов, символично им го предаде знамето на градот, кој ќе биде развиорено до славното Крушево. Во градот на тројцата велешки илинденци, Јован Наумов Алабакот, Андреј Димов Докурчев и Тодор Христов Офицерчето, вчера вечер пристигнаа учесниците на овогодинешниот илинденски конјички марш. Бројот на учесници на годинешниот илинденски марш ја потврдува решеноста на македонскиот народ за зачувување и пренесување на македонската историја на идните генерации. Оваа поддршка трае многу години, да дае Господ да трае уште многу години, да не е вечен Илинден за многу години. Историјата треба да се негува за да се сочува, а токму овој настане добар пример како да се чува и слави празникот над празниците. Пораките и аманетот од Гоце Делчев, од Даме Груев, од Никола Карев, од Питу Гули, од велешките војводи, да сакаме Македонија, да знаеме, да чуваме, дека тоа можеме да го правиме и тоа го правиме на еден најубав космополитски начин, на таков начин што секоја година се подсетуваме на нивните жртви, се подсетуваме на нивното дело и на тој начин ја пренесуваме историјата од генерации на генерации, од колено на колено. Рано и сутринава преку општина Чашка, 30-тината конјаници го продолжија патот кон славното Крушево. Општина Демиркапија и владата на Република Македонија согласно акциониот план за чистење на реки и речни корита во земјава започна со чистење на дел од речното корито на Бошава. Делот кој што ќе биде исчистен е во должина од 350 метри. Започна чистењето на дел од речното корито на Бошава во Демиркапија и вливот на реката во должина од 350 метри. Овој проект е реализиран во соработка со општина Демиркапија и владата на Република Македонија, согласно акциониот план за чистење на реки и речни корита во земјата. Со чистењето на дел од речното корито се отстранува вегетацијата во коритото, се расчистува наносниот материјал и се врши порамнување на речното корито. Целта на чистењето е да се спречи страничната и длабинската ерозија и да се обезбеди подобар проток на водата. Градоначалникот Трајчи Димитриев изјави дека доколку редовно не се превземаат мерки за чистење на речното корито на реката Бошава, од обилните врнежи од дожд може да се случи излевање на водата од речното корито и поплавување на градот Демиркапија. Собранието го изгласа пакетот закони од Пржинскиот договор. Македонците без визи можат да патуваат во Бразил. Вестите од Македонија во продолжение. Собранието со 90 гласови ги донесе измените на Законот за внатрешни работи, Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, Изборниот законник, Законот за влада по скратена постапка. Против пакетот измени гласаа независните пратенички Роза Топузова Каревска и Солза Грчева. Овие измени беа договорени на средбите на партиите потписници на Пржинскиот договор за одржување на предвремените парламентарни избори и за излез од долгата политичка криза. Предлагачи на законот беа координаторите на ВМРО ДПМН Илија Димовски, на СДСМ Горан Сугаревски, заместник координаторот на ДПА Бекин Фазлиу и пратеникот на ДУИ Артен Груби.
Македонија и Бразил взаемно ги укинаа визите за бизнис и туристички патувања. Визната либерализација ќе почне да важи од 27 августа, ќе се однесува за престој до 90 дена во периодот од 180 денови. Размената на дипломатските договори со кои се укинуваат визите меѓу Бразил и Македонија ја извршија бразилскиот шеф на дипломатијата Карлос Алберто Симас Магелиес и амбасадорот на Република Македонија во Бразил Ивица Боцевски. Ваков договор за визно ослободување Македонија има со државите од Шенген зоната од 19 декември 2009 година, со што без краткорочни визи слободно се патува во 25 земји членки на Европската унија, како и трите држави Исланд, Норвешка и Швајцарија, кои се дел од Шенгенот, а не се во Европската унија. Македонските граѓани до 2013 година без краткорочни визи може да патуваат и во Украина. Бројот на држави за кои не се потребни никакви визи во македонскиот пасош е многу поголем. Папата Франциско ги повика младите во Полска да ги прифатат бегалците. Хилари Клинтон и официјално е кандидат на Демократската партија на Соединетите Американски држави. Вести од светот. Во Краков, папата Франциско ги повика младите да ги прифатат мигрантите и бегалците, со што директно ќе и се спротивстават на полската влада која е против тоа. Милосрдното срце може да биде за солниште за оние кои немаат дом или го загубиле. Тоа може да им изгради дом и семејства на оние кои биле принудени да мигрираат. Милосрдното срце знае што е нежност и соочувствување. Тоа се отвара за да прифати бегалци и мигранти, изјави и папата пред повеќе од 600.000 млади луѓе за време на меѓународниот собир Светски ден на младите, кој трае 6 дена и е наречен католички Вудсток. Полската владеачка конзервативна партија Право и правда не се согласува со поглаварот на Римокатоличката црква во врска со примот на мигрантите и е против задолжителните европски квоти за прифаќање на бегалци. Некои конзервативни високи свештеници на Полската црква исто така имаат дилеми кон мигрантите, посебно кон оние од исламските земји, стравувајќи дека тие би можеле да го загрозат полскиот христијански идентитет. Хилари Клинтон ја прифати официјално номинацијата на Демократската партија за претседателските избори во САД на 8 ноември, со што стана првата жена кандидат за претседателска функција во американската политичка историја. Поранешната прва дама и поранешната државна секретарка изјави дека ја прифаќа номинацијата за претседателската функција на САД со смиреност, решителност и безгранична доверба во иднината на Америка. Ке бидам претседател на демократите, републиканците и независните, на сите кои гласаат за мене и за оние кои нема да гласаат, рече таа во своето обраќање пред прифаќањето на номинацијата. Клинтон изјави дека се сретнала со многу луѓе кои ја мотивирале да се бори за промени, вклучувајќи болни деца и луѓе кои ги преживеале нападите на 11 септември 2001 година. Не му верувам никому кој тврди само јас можам да се справам со тоа, рече Клинтон во врска со изјавата на нејзиниот соперник Доналд Трамп, кој нагласи дека единствено тој може да го поправи системот. Зборовите на Трамп треба да бидат предупредување за сите нас. Американците не велат само јас можам, туку заедно ќе го сториме тоа, додаде Клинтон. Денеска имавме сончево време со умерена облачност. Во текот на ноќта е можна локална појава на краткотраен пороен дожд со грмежи. Еве ги деталите за општините од Вардарскиот регион.
Ова беше се за денес. Останете и понатаму со нашата програма. Пријатно.